Почитувани, во ова видео сакаме да ви прикажеме како се инсталира конференцискиот сервис Zoom и како тој се користи. На еден интернет пребарувач изберете zoom.us. Потоа изберете Join a Meeting или An einem Meeting beitreten. Во следното поле потребно е да го внесите ID бројот на вашиот професор. Во овој случај ќе внесиме 5751-500-282. Избираме Join или An einem Meeting beitreten. Во следниот чекор избираме Download and Run Zoom. Со тоа спуштаме еден мал софтвер кој што е потребно да го инсталираме на вашиот компјутер. Откако ќе го инсталираме овој софтвер, имаме само уште неколку чекори преку кои што се поврзувате автоматски со вашиот професор. Откако софтверот ќе се инсталира, потребно е да направиме уште неколку чекори. Да се тестираат звучниците и микрофонот. Доколку слушаме глас, избираме Yes. И овде се тестира нашиот микрофон. Избираме Join with Computer Audio и уште еднаш. И со ова, ние сме веќе во конференциска врска со нашиот професор. Што имаме долу на оваа лента? Лево гледаме нашиот микрофон, како функционира. До него опција за видео, која што доколку сакаме да ја активираме, вклучуваме тука. Тука гледаме кои се учесниците на оваа конференциска врска. И оваа е опцијата Share, преку која што можеме нашиот монитор да го прикажеме кај професорот. Го избираме мониторот, избираме Share и со тоа на професорот го гледа нашиот монитор. Доколку има потреба, професорот може и да работи тука, односно да ни помага. Затоа треба посебно да одобриме и доколку сакаме да исклучиме оваа опција за прикажување на монитор, избираме Stop Share. За крај на часот избираме Leave a Meeting и уште еднаш потврдуваме. Ви благодарам за вашето внимание.